На само 25 км југоисточно од Скопје во Правецком Велес се наоѓа населеното место Катланово. Тука, освен туристи и излетници, доаѓаат и голем број на спортски риболовци, кои ловат риба на реката Пчиња. Ова место изобилува со прекрасна природа, додека реката Пчиња само ја збогатува прекрасната гледка. Наоѓаме во населеното место Катланово, односно Катлановска бања. Тука под нас доле е реката Пчиња. Обично за време на викендите и празници има голем број на рибари, односно тогаш реката е најпосетена. Примамлива е за рибарите, бидејќи таа е богата со сом, краб, има клен, попадика, мрена и така голем број на бела риба. Исто така ова место е примамливо и за туристите, кои доаѓаат на прошетки, обично ги има во голем број велосипедистите, кои има велосипедска патека од Катланово кон населеното место Градманци, тоа е некаде околу 4-5 км. Подоле уште на 5-6 км доаѓа населеното Джидимирци. Се до таму има патека или велосипедистите, или пешаците кои сака да планинараат, да шета, се движат по таа патека. Десно од мојата страна се наоѓа Катлановска бања, која е една од најголемите во Република Македонија. Исто тука во неа има и спа центар, па и доста примамлива за посетителите. Обично во летниот и пролетниот период, ова место е најпосетено, како што реков, од рибарите, од туристите, а во зимниот период доаѓаат, тоест минуваат от тука ловџиите кои ловат, нели, на повисоките предели, дивле, градманци и така. Инаку, овде природата не нуди лековити води, каде има голем број на чешми и извори. А секако, тука е и познатата Катлановска бања. На неколку километри од Катланово се наоѓа и населеното место Бадар, каде исто така може спортските риболовци да се испробаат рибарската среќа. Се користам од Кажарен Марти Спорт.
екстра цени, екстра квалитет. Да. Сега има и нова програма, нели донесе и от Колмик. Колмик и Маверик. Да, и Колмик и Маверик. Претежно към него си, аз от Македония си факем цело време, там е конякот, петката. Не, да, да, да. Без Македония нищо. Без Македония не факем. Без Македония не ни тръгам борима без нея. Но така, тая опремата само се имаме това в Белес, нямаме рибче фата, не? Ама добре. Да си излезе най-битно е от дома, да си излоспираме, да си излелаксираме. Ама фатиме нещо фатиме. А що рече дека на Църцърф? На Църцърф и на Пченица. От Саваля на Пченица го върха в кленчето, кога беше по-активно, кога играше. И не удри ни едно кленче. Ако после сменив на Църна Църче, нека си покараш, че и толкова. Бебе, сега едно пола са 40 минути тапите. Не пипа. Не пипа. Се стопли беше готови за слънце. Така бъм дима сенка, бе. Бъм дима сенка, бе, ай како да фърлиме там, не може да фърлиме там. Ето да изкочим дома малко, да се релаксираме. Сега, ако има нещо, има. Корона, два месеца, трет месец. Бога ми полудевме. После толкова време мора малко да изкочиме, да се релаксираме. Ама, а може нещо ке даде по-късно. Да, бе, да. Па вечер пак изкочиме. Тука сме ние от селото, но пак изкочиме, тука сме у викендица, па вечер пак ја дойдем, ако даде нещо даде, ако не ги собереме, ги си купиме осличак и дома и тоа е тоа. Да, бе, битър да има е така, да. Да, за анимација. За анимација, да има спортски риболов е най-битно, да нема со мрежи, со серт миња. За жал има. За жал има, денес не видов ни еден, минакто пат кога бе видов, уште се жалеше некој му јухал мрежите, чуваше дали сум му ги видел. Денес го нема да помине, значи не ставал мрежи денес. Има работа некоја. Гревата човек. Гревата. Да. Земале мрежи. Безобразно. Безобразно сварно да му ги земале човека тројите. Денес не видов никој, шала на страна, не видов никој. Доста имаше и од Сабајле посетеност. Едно 4-5 коли веќе замина. Реално не видов тук имаше печки што фаќа тоа шабарчан дека, ама Нема, не е активно денес рибата. Не ќе да јаде, не ќе да земе, не ќе да пипне. Ни ситна, ни крупна. Најактивно у понеделник и најголема. Е па кога не можеш да дојдеме? Кога не можеш да дојдеме и тоа а то кав сонце фадила. А без слика бе телефонот него на зале. Кај се трга без телефон. Е така. Так, добре, добре. Итне да си излага, да се доведе. Колку години кога се рибариш? Јас рибарам многу откако знам за мене. Татко ми е родом од Бадар и тука сме доаѓале по као памтам за мене, ја од мојот живот памтам од некои 4-5 години. Нонстоп сме на рекава. Нонстоп. Риболовото крв ти е близо. Да. Ни ја стави чивијата. Да. И со Трски сме нонстоп. Нема место у Македонија кај што не сме биле да видиме, да фатиме, да посетиме. Али за мене дојран си е дојран. Да, дојран си е дојран. Дојран некој и Козјак многу го сака. Ја на Козјак не сум поминал лубо, не сум ги гадил или местата, не сум ги погодил. Али на Козјак сум идел без чамец. И тоа ми е многу голема грешка. И сега земавме, купивме чамец и се надевам дека ќе го посетиме Козјак и ќе одиме сега набрзо со чамецот, па да видиме и таа опција. Иначе вака кај браната тука што е кај црквата преку мостот. Два пати, три пати имам одидено, не знам, дојран сто пати имам одидено, сто пати сум сврагател. Чамец? Сега да, дојран со чамец. И со, да не зборам за бујник, за мрена, за тие работи, ама сепарациите си го направија своето. Може да видите дека имаме боза, немаме вода више. Јас се посетувам секој викенд, одиме Горно Конјари. Горно Конјари сум претежно, да. Таму реката Пчиња, значи е радика. Овде кој ќе видиш, таму почисти и има и длабоки места, треба да ги научиме. Има. И значи јас кажам, фаќам има метар и пол длабочина. Таму покрај ни врвички исто. Најголема риба до сега за твојата кариера, колка во што се фати? Многу ми скинале, ако го сум фатил, 3 кг крапче. 3 кг крапче, да, излечено сега на ситен кинат по 10-15 кг. Али да, еве има фудор, значи не страф ми беше ќе отидеше трскава во вода, значи пред 2 недели баш крап. Не тука, тука Конјари. Конјари, крап, трската ги не отидеше, значи во вода од 2 и среќа што се скин. Али е рибарска, она рада, не го даваше, ако треба нека се крши, нека пука. Ама не го извади. На што конец? На 14-ка горила исто од Мартин Спорт во Жаре, да. Али тоа беше нешто над 5-6 кила, да. На 5-6 кила, да. Горилата јас сум презадоволен. Горилата гранки вадам, нема гајле. Така. Тоа горилата за мене е number one. Може некои други друго си преферираат, ја веќе еве колку 2 години како што има жаре, да. Да. So, мислам дека имам тука веќе 15-ка. Купено од кај него го земав. Ама требаше да идеме за дојран денес, ама ни се деси тоа што ни се деси со колегата дедото. Не отидовме иначе. Горилата. Еве. Е, со тоа чудовиште се вади
И заради тој крапот на исто место ќе му идеме и ќе можеме. Жаре, пофалу имаш за конецов. Number 1, дефинитивно. Број еден конец. Number 1. Уште малце па и ние ќе се земеме едно салатиче. Така, без тоа не бива, без тоа не бива. Ама ти си тука близко и таму ќе си, иначе обично и вака си прават колегите рибари ќе си седнат. Ене, таму ќе нешто на неки на зима. Ене, зима. Сеај ти ја джапне. Убаво едно табале се откачи, таму до травата, да? Ама се откачи и подивно, се откачи. Само тоа што беше поинтересно. Со две трски фаќаш, а? Да. Секој што. Секој што. Да. Евентуално на овој. Чекаш една ако се скине ваму таму да. Друга да биде упорот. Една на овој е носена, ама тука нема кај дубинец. Да фрламе. Да, дубинец носен нонстоп со мене. Што марка имаш? Дубинецот ми е од татко ми оставена. А, наследство. Е, наследство ми е да, таа ми е даде и да ти кажам искрено, не знам што марка е, ама е знам дека он има еве што е. Писа. А? Писа. Баш вчера се двумеа како се вика оваа. Ај, ова рибо се вика писа. Ова големо. И кој ќе фати оваа риба е мајстор пошто има помалце од 0,1 грам оловце уста. А. Абе лесно е да фатиш големо, мајсторија е ова да се фати. Да. Еве тука уста. Пушти ја нека расне. Па не ни расне ова тука. Тоа е капиталецот низ. Е со низа фаќаме. На неза знам, татко ми има извадено, крап од 5-6 кило, а јас на неза имам 3 кило извадено и неколку од кило и по 2 крапчиња. Сон чиња нешто не фатам. Сон немам фатен, ама не ни фатен сон. За да го фатиш, треба да го бркаш, ја никош не бркам сон. Па не знам, не сум љубител на сон, имам пробано, другари шо фатят. Прво не ми се свиѓа за јадење рибата, а второ, не знам, не сум љубител на таков. На сомот не сум. Борбата е убава, да. Борбата е убава, тоа и не, не дека нема сладко месо, има него. Па станува збор за вкусови. Ама да, за вкусови, ама што знам. Треба да го чекаш на вечер претежно него, ноќно време, а јас не сум ноќна птица толку за порива, преку ден сакам да дојдам. На вечер сомот ќе удира. Така се знае, после 6-7 на вечер до 11-12 треба да го бркаш. Сега му е периодот него? Сега е период и ова е најсомско место моментално у Скопје. Не знам еден да изведел тука сом, што е најтрагично. Иначе да. Лани овде вадеа по 15-16 кила. Он дека кај трупот се паркира и цела ноќ овде го чека. Значи, овде беше плева, да. Овде лабочина. Има длабочина, преку 2 метра е таму. И тука имаше лани, па да не претераме, но 10-15 сома капиталци што се запчиња. Тоа се запчиња капиталци, се разбереме, не се за сом. Так. Запчиња капиталци по некои 15-20 кила извадени. Тоа со слика, со све ги имам видено. Ама оваа година сомот не е тука, не знам што се дешава. Знам на кај Бања нагоре има неколку удари, фатено. Пред некој ден исто фатија во Горно Конјери 8 кила, дечко. Сом? Сом. Затоа има и таму места, треба да се научат само. Бела пченица, поише разварена, јас ја правам секогаш за секоја риба да удри. Така. По колку зрнца ставаш? По едно? По едно. По едно. По едно. Па нема тука крупна риба да се лаже. Економија, но кажи, по едно. По едно. Економија денес може да фаќаме со ова две недели, така. Што јаде денес, али на две се лаже, па од позади удира, а вака ако треба да земе, да земе значи на главата, така. На јадицата. Затоа ставам секогаш по едно. А и у принципи, да е каква риба да ја секој шваќам на една зрнце, дали е шекерас, дали е пченка, по едно да секој ја ставам, пошто поуспешно ми било риболов од мене со едно. Значи, два спорта имаш, теретана и да, теретана. Риболов. И риболов. И која поише вака те привлекува? О, двете си имат собствен жар. И двете имат собствен жар. И тоа е тоа убаво, само не убаво што се дешава. Мора да се најбоже прво, ако фати некој голем треба борба. Да се влече, да се тегне, па рибата да се извади. Борба да. По 40 минути, 1 сат, доека измакнеш тоа, ако не си кондиционно спремен. Треба кондиција. За рибово треба кондиција, поготово на какви места одиме и со каква опрема се носи, тоа треба да имаш и раце, и нозе јаки, за да издржиш да стигнеш до местата. Ова место е, да, со кола, тука сме паркирани и близко не е страшно, али има места по Козјак, кај што одиме и по тие места. Е, си треба и снага и
и сила, а поготово и риба после, ако фатиш многу да искачиш нагоре. Тука ловите низ Македонија или? Па идевме Грција, слава, мислам, идевме. Пече спати до Киркини сум бил. Убаво езерце, убаво све, само се некои концесионери го зема и таму концесионери. И таму концесионери има. Се научи од сигурни извори да 70 евра, 70 евра е дневна. Значи се промакендонци е они, а? Ами си го зема човекот да. Од концесија си заштитува грък? Рибата. Грк, грк, грк. Грк. Иначе на тоа езеро до еден си отишоа на Киркини исто ќе помине, само што разликата е многу убави места, сенки, дрвца. За разлика од Дојран по обалата, знаеме што е трска шавар и немаш сенка. За летно време Киркини беше измислена. Под сенка да фаќаш песочна обала да најдеш, значи има да си седнеш, викенд да си направиш, многу го беше Киркини. Па тоа е да, меракот е 50% исполне да излеземе на вода, ама меракот е целосен и да фатиш некој рипче да, да го осетиш, да има адреналинот, да се крене малце, да има удар, да има нешто, а не да фаќаме писи и мали карашчиња. Баш имаше една емисија како ваша, да? Не знам како се викаше, во Србија почна да ни се смеат, вика, македонци немаат више, вика, каде и караш, вика, да ловат. И што е реално, немаме веќе ни во езерата, караши немаме. А е, чек, чек. А, бро. Еве, караш. Немаме веќе ни и караш кај да ловиме, а за другите риби па да не збориме. За другите риби да не збориме. Е, ова е најкрупниот караш денес што? Што удри? Ова е најкрупниот караш. Е, па сега гледате со што се бориме. Ова е најкрупниот. Е, не го желчето. Ага, желчето. Ени желчи, имавме удар на желча. Опа. Идеше да. Еве, карашчиња. Ај желчето го фати. Вие нема да идат во таа. Тоа ќе опуштиш? И тоа ќе иде, да. Е тоа, овие сега тоа сакам да кажам дека нема да ги зиеме за јадење, пошто се мали. Имаме езеро, правиме во Бадар. Нешто како брат ми прави езерце, да, ќе уште не е све комплетно. За приватен риболов нешто тој стил, нешто. Ресторанче како што ресторан некој планира да биде, тоа мислам дека до година ќе биде пуштено. Оваа година се уште го спремаме, сега ќе идеме да работиме. Езерото е некои 300-400 квадрати. Веќе е порибено со дојрански караш, так. Со бучински караш, со железарско езеро караш. Амерички сончиња? Не. Амерички сончиња никога не пуштаме. До сега има так. Караш, некој бојниче пуштено, некој кленче пуштивме и таа врсти некој крапче. Па ќе видиме до година. Понатаму ќе биде ќе се работи, ќе работи на неколку летниковци. Планираме да работи на неколку летниковци. Пржилница се. Не, нема да биде пржилница, туку ќе си има некој кетеринг. Со тоа што ако си дојдете, значи со деца, затоа ги пуштаме сега рипчињава да се воведат. Младите во риболов, значи да му објасниме да има едно езерце кај што ќе има вода, кај што ќе има риба и детето да ги внесеме во жарот на риболова, затоа што и татко ми е рибар, и брат ми е рибар, и јас сум рибар. Моите деца ќе бидат рибари, мора да бидат рибари, уште од сега, значи само што проводе пред 2-3 месеци, он веќе знае како се фаќа риба, како се прави со трска, све му објаснето. Рибите кои ги однесеме дома ги фаќа, не се плаши. Никога со сила прво не можеш да натраш да биде рибар. Ти можеш да му понудуваш, него ако го нема, е, генот е друга работа. Генот е битен. Ако го нема тоа во себе, да, генот е битен. Не ти станува оно 4 сати. Така. Не, некој има предиспозиции се исполнети, значи генот го има, е останува. Е сега за тоа сакав да кажам дека рипчињата ќе идат во езерцето, ќе се пушат, ќе се пориби со некои десети на мали карашчиња уште. Така. Али до година ќе бидат поголеми, па да ги воведуваме младите во рибарењето, во спортот, и тоа е еден убав спорт, како што е фудбал, како што е кошарката, така е и рибарењето за смиреност, така. Значи за чист воздух, за здравје, за све прекрасен спорт. Така половина час се на сите им го името и презимето не ми го кажа. Јас сум Игор Митевски. Игор Митевски. Игор Митевски од Скопје, да. Баш ми е мило, баш ми е мило. Се сретнаме. Ќе пратиме вашата емисија, вашиот спонзор уште еднаш го поздравувам, Жаре Марти Спорт. Благодариме. Ќе поздравиме и ние, те Жаре, поздрав од нас. Благодарам. И Бистро и се него. Така е.
Томче Спорт од Кочани е застапник на врвните светски брендови Iron Point, Duplex, Zuber, Norica, Havke, Silma. Располага и со голем асортиман на ловни пушки и каравини од марката Benelli, Френчи, Берета, Сабати, Байкл, Иже, Чешка збројевка, Бровнинг и други марки на оружје од познатите светски производители. Исто така, располага со голем број на модели од програмата на Iron Point, Micro H1, H2, S1 и многу други Red Dot нишани. Ловечка муниција од голем број на врвни производители, Duplex, Zuber и многу други познати брендови. Продавницата е снабдена со комплетна ловечка опрема, како ранци, елеци, одела за лов Deer Hunter, голем избор на чизми од марката Lemigo, со заштита од 100 до минус 50 степени Целзиусови, како и друга ловна опрема. Во продавницата на Томче Спорт може да одберете трски од познати брендови, како и друга риболовна опрема која ви е потребна. Меѓу другото, во продавницата може да купите и производи од познатиот светски бренд Штил. Повелете и посетете не за да се уверите во квалитетот и пристапните цени. Томче Спорт. Поише ќе имам време. Пензија, после као пензионер риба. После као пензионер може поти ќе се видам. Сега не имам. А што ви кажа, шарзе три пати се дошол до сега? Сега се три пати в годината. Годината, а поише Дојран држиш таму? Дојран идеме, да. Јануар, февруар, кога јаде, тоа што вам перка па ги караш. И караш, да. Сам си, да, иде таму. Оле, бада, слава. Конјари немам иде на обшто ова година. Ко сега овој дешко Игор тука, он тој живеше вика, у конјари ме патено. Краб 3 кило вика патено. Но, имам порано, ја патено конјари ме 3 кило. Овде на дупки нешто, сом е нешто? 2 кило краб исто патено дека. Сом не. Оригинални ти пуштам тие малите са. Не, бе, ти амерички водно фрли тоа. Не, и оригиналните ги пуштам малите. Не, бе, сом че над 2 кило 3, ако не е нешто. Не, не, опачам, да, опачам. А има? А саран крапче нешто? Не, не може. Не може. Сараш изводи обам си не може. Не. Само си ќе та малецки фен така. Караш че нема, мале. Некој голем караш има за тоа? Не, не. Нема. Нема да удра, не си има, подопчиве поврби има. Так. Има, ама многу треба има. Треба, не можеш да пушташ па доле у гранки, ке ти закачи. Еп, ти јаде таму, средната. Да, јаде и гледа бе. Да фатам јад навлечам. А, ти е малик. Нема. Ево ти е, леле бе ти е. А од колку години ловиш вака, си риболовец? Ево 20 години. 20 години, а? Се сам се возвувам. Од 40 години? Е, па добро. Кој те зарази за лов? Да ко кажам, у наводници зарази. Да, зато по едно градски певас, певас рибар. А, така. Презо да се дозвола и... У кое друштво се имаш? Вардар. Вардар, а? Да, да. Остани се здравје, па се гледаме некој наредно прилик.